Site planini, sela, brda, dolini, gradovi, site ги имам прошетано низ Македонија. Абе, Влаче се знае, секаде бил, со сите се ракувал. Значи, на сите им ветувал, а шо им ветувал, него ја остварувал. Е, у ова село колку пати сме биле. Ајде, пошта, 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 госпожа, госпожа. Добар ден, вие живеете на оваа адреса? Да, тргнав на кај град. Ви носам пошта. Ау, сметки за вода, струја, кабелска. А, ти нешто познат си ми. Овој гласот ме потсеќа како на Влач. Па да, му се не види. Знам дека ми е препознатлив гласот. Да, Влач сум ја, госпожа. А, па што си се маскирал бе со таа капа како оној ѓуру си од Зевзекманија? Интересен лик, да. Интересен е, да. Не, него маскиран сум, шетам низ селата, низ градовите, госпожа, да видам што народот мисли за мене и како е тука расположение, какво е мислењето за мене. А, баш, сите викат, супер е Влаче, супер е, баш е Срцк. Тоа го викат. Значи, ако ме поддржат овие моиве у партија, ќе гласате за мене? Е, како, зашо да не гласам? Ја за какви сум гласала, па за вас да не гласам, нема проблем. Госпожа, и да прави отпуштар, ја ќе стоклијам. Стокли сум? О! Добар ден. Олгица? Олгица, да. Епа, госпожа Олгица, имате пратка од Талат Експрес? Само ако сакате одека да подпишете. Па вие сте вистински поштар, значи. Па вистински сум. Да не има и некој лажен? Па има. Лажен поштар? Се шетов дека низ вашето село? Да, бе, да, па не знаете. Еден висок, така со гласот како Владко, дете сладко, а фактички е прерушен како оној Ѓуро од Зевзекманија? Да, да. И тој сте го виделе овде? Тука некаде сте го виделе? Не сум го видела. Слушајте се внимателно. Ако случајно го видите, добро, ќе ве молам да му кажете дека има писмо од американецот Пенс. Од Пенс има писмо? Па да, госпожа, Владко, дете сладко, во четврток му пиша писмо на Пенс. Шо му вика? Му вика вака. Мадуро, сакам да не биде председател на Венецуела, тој е тоталитарист. Јас сум за оној Гуада, како се викаше, Гуадаиро. Е, вика, за него сум, затоа што и вие американците сте за него, и британците се за него, и французите се за него. Да живее Трамп, да живее Америка. Е, така му пиша Владче на Пенс. Колега, кај е писмото, кај е писмото? Владче, дете сладко! Здраво, колега. Абе, од кога ја и ти колеги, еј, мајка, ја, многу добра маска имаш, исти си како оној Ѓуро од Зевзекманија. Оригинале, ме, оригинале. Писмо да ти е во главна пошта да идеш да си го земеш. Таму, а? Таму, да потпишам. Да, бе, да. Фала, колега. Нема проблем. Нема проблем. Пишам? Види, бе, гнозе ке искрши за американско писмо. А, стварно го пише, како не. Абе, госпожа, не едно, а Пенс три писма му прати, тоа последното со Карвин Полјубац. Ма дајте ке ме молам. Ја па мислам стварно, ајде идам на Кенс. Пенс само со нашиот ке се занимава, мислам, видете го како трч. Тоа ти е, а бре, политичари, политичари. Абе, паметне ви иде, бе.